Почитувани гледачи, добра вечер и добре во ова е централното информативно издание на 1ТВ, дневникот го почнуваме веднаш по најавата за настаните кои што го одбележува денешниот ден. имало прераспределба. Мијалков добил хашка соба поради поранешната функција. Во друга е Јордан Камчев. Не делат просторија бидејќи се поврзани во истрагата империја. За адвокатите на Мијалков, притворот е политичко, а не правно решение. Во Дретинското мнозинство за уставните измени само може да се зголемува. Не е загрозено по притворите, вели Локвенец. Од 165 барања, само Груевски и уште три лица добиле азил во Унгарија. Угарската опозиција кова план против него. ВМРО ДПМН е најавува антивладени протести. Почнуваат на годишнината од апсењата за собраниските инциденти од 27. април. Филипче по револтот на граѓаните од Кисалавода. Центарот за зависници ќе се пресели вон центарот на Скопје. Се бара можна локација. Повторно протести поради изголемувањето на цените на горивото и незадоволството од Макрон. Солзавец и водени топови врз демонстрантите во Париз. Како што видовте и од Форшпанот, Никола Груевски е четвртиот азиланд во Унгарија по воведувањето на Стоп Сорос програмата на Орбан, но овие информации во детали ќе ги погледнете нешто подоцна во овој дневник. Поранешниот директор на УБК, Сашо Мијалков, деновиве е преместен од обична во така наречена хашка соба во затворот во Шутка. Дознава едентава од директорот Дјого Котевски. Мијалков е со уште еден станар, причината за неговото преместување е поради неговата поранешна функција. Поранешната директорска функција во причина за Сашо Мјалков да биде сместен во Хашка соба во Скопскиот истражен затвор Шутка. Јавната функција на Мјалков придонесе тој да биде префрлен од притворското отделение Г, каде што беше сместен со неколку Мијалков не е сам во хашката соба, ја дели што уште еден станар на истражниот затвор, дознава еден тава, а за нашата телевизија потврди директорот на затворот Гјоко Котевски, но не ни откри од кога поранешниот шеф на тајната полиција во хашка соба. Сепак префрлувањето на мијалков во едно од четирите хашки соби претрпело прераспределување. Еден веќе бил префрлен во оделенијата со повеќе мина притворени. Во вторникот кога Мјалков беше приведен, собите кои важат за луксузни во Шутка беа преполни. Во Хашка собе е и бизнесменот Јордан Камчев, но не делат иста просторија со Мјалков, бидејќи се поврзани во истрагата на Сајо Империја. Хачките соби се изградени според европските стандарди, имаат попристојни услови од преостанатите келии. Собите се околу 20 метри квадратни. Таму обично се сместуваат притвореници со здравствени проблеми на тие кои што безбедноста им е загрозена. Жалбите на Мјалков и Камчев со кои бараат излезат од притвор не се стасени во апелацискиот суд. На поранешниот шеф на тајната полиција Сашо Мјалков, 30-дневниот притвор му е одреден по предмето Таргет Тврдина на СЕО, каде му се суди за масовното прислушување и уништување на апаратите за следење на комуникациите. Против Мјалков има уште три судски процеси, Титаник 2, Тортура и Трезор, тоа е во новата истрага на СЈО Империја. Сашо Мјалков беше директор на УБК рече се 9 години. Оставка сам се поднесе во мај 2015-та, два дена по Кумановските настани. Четири дена од како поранешниот шеф на тајната полиција Сашо Мијалков доби мерка притвор се огласи од неговиот адвокатски тим. Тие сметаа дека притворот е политичко, а не правно решение. Одбраната на Мијалков ги отфрла тврдењата на специјалното јавно обвинителство дека имал поврзаност со како што соопштуваат на водните 11 милиони евра за кои се побара притвор. Адвокатите на Мијалков потенцираа дека тој редовно се јавувал во судот и на поканите на специјалното јавно обвинителство. Не постои никаква основа за мирките на предпазливост да бидат укинати и заострени, бидејќи не е сменета ниту една околност во однос на моментот кога му се изречени. Аргументите на специалното јавно обвинителство не се одвестуваат со реалноста. Законот се крши по три основи кои ги потврдуваат сомненијата дека не станува збор за право и правда туку за политика. Прво, спротивно на сите конвенции, господинот Мијалков и ние како негово одбрана воопшто не сме повикани да се произнесеме во на барањето на СЕО. Второ, не Има ниту еден аргумент дека има некаква промена во околностите во однос на предметите кои се водат против господинот Мијалков. Трето, целосно се неосновани аргументите приложени во барањето на СЈО. Впрочем, дента кога е лишен од слобода се јавил во СЈО на покана на Катица Јанева и ниту планирал, ниту преземал действија за бегство. Целиот имот со кој располага Мијалков е јавен заведен во јавните книги во Република Македонија и во странство, а на судот и на обвинителството тој имот им е познати досега, но судот и обвинителството не го сметале како околност поради која господинот Мјалков може да се даде во бегство. Единствена причина поради кој му изречен притворот е да се прикрие бегството на НГ, односно да се скрие неспособност и непрофесионалноста на државните органи. Двотретинското мнозинство за уставните измени не е загрозено по одлуката на судот да определи притвор за неколку поранешни државни функционери. Според пратеникот од СДСМ Харило Квенец, двотретинското мнозинство само може да се зголемува. Еден тава се сетјавате дека вчера објави дека власта бара опција Б за уставните измени, доколку се премисла дел од осумте пратеника на ВМРО ДПМН што предходно гласа за. Предходно независната пратеничка од ДПМН Емилија Александрова за медиумите изјави дека било чие приведување не оди во прилог на процесот за помирување. Во јавноста веќе се шпекулира дека токму притворениот Мијалков ги убедил да дадат поддршка на договорот од Преспа, а сега е можно да се премислат. Инаку на 1 декември е закажана седница на која ќе се најдат уставните амандмани за кои се потребни 61 глас. Станува збор за два целосно различни процеси и дека ама буквално никако не смееме да ја поврзуваме притворот кој е резултат на истрагата на специјалното јавно обвинителство кој е го донесло судството и од друга страна процесот кој се води во собранието за промена на уставот и се она на кое што следува следува со него. Јас сум убеден, водејќи сметка за кооперативноста која ја покажуваме ние и инклузивноста поврзана со буквално сите пратеници внатре во парламентот, дека двотретинското мнозинство веќе се подразбира. Инаку што се однесува за своето мислење, секој пратеник буквално има право на такво мислење и може и да не се сложи. Гледајте, не станува збор за преговори. Станува збор за процес во кој ние, покажуваме кооперативност и разговараме со аргументи буквално за сите неотворени, туку наметнати прашања, од секој пратеник во собранието. Се тоа што е возможно, што е реално да се реализира, заеднички ќе го реализираме. Дали тоа подразбира разголемување на, на мнозинството во парламентот, на пратеници кои се подготвени да гласаат за промена на Уставот? Искрено мислам да. Одиме во продолжение со вестите, европските социјалдемократи и зелените поднесоа амандмани за бегството на Никола Груевски во извештајот за напредокот на Македонија, кој беше усвоен во комисијата за надворешни работи а треба да се гласа следната недела. Според социјалдемократите, Груевски е осуден во македонските судови по транспарентен судски процес за злоупотреба на функцијата и тоа на две години затвор. Напоменуваат и дека тој е обвинет во четири други кривични предмети, како и дека против него во моментот се водат пет други кривични истраги. Европските социјалдемократи и на зелените поднеј со амандмани за бикството на Никола Груевски во извештајот за Македонија за којте се гласа идната недела. Извештајот за Македонија беше усвоен во Комисијата за надворешни работи пред неколку недели, но последниот развој на настаните ги наведе социјалдемократите и зелените да поднесат нови амандмани во резолуцијата на известувачот Иво Вајгл, за која Европскиот парламент во пленарен состав те гласа на 29. ноември. Според социјалдемократите, Никола Груевски е осуден во македонските судови по транспарентен судски процес за злоупотреба на функција на две години затвор, а напоменуваат и дека тој е винед во 4 други кривични предмети, како и дека се водат 5 други кривични истраги во кои тој е инволвиран, што се однесува до парламентарната група на зелените. Амандманот е поднесен од страна на Јудит Саргентини, са известувачката на Европскиот парламент за владењето на правото во Унгарија. Верува дека македонските законодавни процеси треба да проложат во согласно со процедурите во земјата и Никола Груевски треба да одговара пред македонскиот судски систем – Ја повикува Унгарија како земја членка на Европската Унија да го почитува владењето на правото, кој е фундаментален принцип на Европската Унија за земите членки и земите кандидати еднакво и да го екстрадираат Никола Груевски во Скопје. Очекува сите засегнати страни да се однесуваат строго согласно релевантните национални и меѓународни закони и стакнува дека овие судски процеси не треба да се политизираат, гласи Аманманот на социјалдемократите. Ги повика унгарските власти да ги дадат сите релевантни информации и потребни објаснувања кои се однесуваат на случајот од со поранишниот македонски премиер Груевски, кој избега од својата земја со тајна дипломатска поддршка од Унгарија за да избегне затворска казна. Сметаме дека ова е случај на мешање во внатрешните работи на ПРМ и посебно чин на презир кон судството и владење на правото во оваа земја. Одиме во продолжение со вестите, прилогот кој што на почетокот го најавив за тоа дека Груевски е четвртиот Азилант во Унгарија по воведувањето на стоп сорос програмата на Орбан и секако реакциите, односно пишувањата на вестникот Политико Европа ќе ги погледнете нешто малку подоцна во овие вести. Информација во меѓувреме од ВМРО ДПМН да кои што најавуваат протести со кои како што велат, одлучиле да и застанат на патот на власта што е зацрнува судбината на македонските граѓани. Првиот протест е најавен веќе за во среда, вела дека одлучи да почнат точно на денот кога пред една година почнаа приведувањата на многу личности за настаните од 27 април, собраниските крвави инциденти. Протесниот марш ќе почне од плоштадот ВМРО а ќе заврши пред владата на Македонија. Извршниот комитет на вчерашната редовна седница, како што е соопштено, заклучи дека од доаѓањето на новата власт државата само тоне. Граѓаните се овиткани во сиромаштија велат од ВМРО да помане. Инако во меѓувреме, во однос на кадровските прашања, донеле одлука за објавување на јавен повик за кандидирање на членови на 20 комисија на, на опозицијската партија ВМРО да помане. Од 165 барања, само Никола Груевски и три други лица добиле азил во Унгарија. Канцеларијата за имиграција и азил одбила да ги покаже документите што ги поднел експремиерот на Македонија на независната пратеничка Сел Бернадет. Азилот на Груевски е нелогичен дури и според Стоп Сорос законот на Орбан против мигранти. Пет месеци од како унгарската влада на Виктор Орбан ја воведа програмата Стоп Соро за мигранти, бегалецот Никола Груевски со статус на четвртиот азиланц у Мегонарана заштета. Со ваква изјава за унгарските медиуми пратеничката верната СОЛ, унгарската канцеларија за мигранти и азил информирала дека 165 бегалци побарали азил. Од нив 96 се отфрлени, а само четворица се прифатени, меѓу кои барањето на Груевски. Но канцеларијата не навела од кој држави дошле азелантите и покрај обидите унгарската парленичка Зол од канцеларијата за азил не добила детали од интервјуто на експремирот Груевски туку одговор дека информациите се доверливи и лични. Паралелно тече опозицијската иницијатива во Унгарија за барање на Собраниска истражна комисија за случаот Груевски. Опозицијските ставови се дека владата на Орбан ги прекршила законите со давање на азил на осуденик, по кого е распишена меѓународна потерница. Унгарскиот премиер Орбан пак во интервју со Став, азилот е законски бидејќи Груевски тврдел дека е жртва на судско политички прогон. Орбан вели организација поддржани од Сорос ја критикуваат одлуката за Груевски, а во поранешниот македонски премиер Орбан гледа како пријател кој ги подигнал границите и ја спасил Унгарија од бегалците. Од на македонската дипломатија Орбан доби порака да ги почитува законите. Rule of law is very important for us. And I think we have a case that is quite paradoxical. Um, and between the rule Груевски на двегодишна затворска казна ужива заштита од унгарските власти. Против поранешниот премиер Никола Груевски се водат уште судски постапки, кои веќе половина месец се недостапен за органите на прогонот. Буџетот на Министерството за здравство за следната година ќе изнесува 6,3 милијарди денари, односно 300 милиони повеќе од минатата година, најавува министерот Венко Филипче. 2019 година ќе почне со зголемување на платите во јавното здравство. Се предвидува изградба на амбуланти во руралните средини, отворање нови влезови и излези како изградба на монтажни катни гаражи во клиничкиот центар во Скопје, но и набавка на нови возила за брзата помош. Имунизацијата повторно ќе биде приоритет најавува Филипче, а ќе се набават вакцини во износ од 394 милиони денари. Меѓу стратешките цели се и набавката на инсулин, лекови за ретки болести, медицинска опрема, подобрување на инфраструктурата и подготовка за изградба на новиот клинички центар во Скопје. 2019 година ќе следи дополнително покачување на платите за 10% за докторите специалисти и 5% за медицинските сестри. За сите останати здравствени работници, погачувањето на платите ќе се реализира од септември 2019 година. Предирвени се средства за довршување на клиничкиот центар во Штип и припремни работи за клиничкиот центар во Скопје. Тие ќе изнесуваат 587 милиони 375 денари. Дел од овие средства ќе се користат и за интервентни градежни работи за сегашниот кампус, клиничкиот центар. Би го потенцирало особено значеното зголемување од 156 милиони денари во програмата за редки болести. На числената година располагаме со буџетот 380 милиони денари и набавуваме лекови кои што третират повеќе од 20 редки болести. Имунизацијата ни останува приоритет и за следната година и буџетот за, за вакцините е зголемен за 30 проценти, а, за обезбедување вакцини во а, вредност од 294 милиони денари, минатата година, односно оваа година беше околу 210 милиони денари. Понатаму значено ја прошируваме програмата за ослободување од партиципација. А, од досегашното ослободување на пензионерите со пензија понеска од, пресачно, од просечната а, пензија, Во 2019 година го одбележуваме ова зголемување на нашиот буџет. Стратешки цели ни се набавка на инсулин, вакцини, лекови за редки болести, медицини. Филипче за Центарот за зависници во Киселаво да најавува дека веќе нема да биде во Централното градско подраче, туку ќе се пресели во некоја од населбите на периферијата. Вели дека се разгледуваат два или три предлога за можна локација. Инаку револтирани граѓани од Киселаво да синоќа се заканија дека ќе преземат радикални мерки како протести. Најавија дека на 3. декември ќе го блокираат Центарот за зависници ако тој итно не се премести. По само 20 минути тие синоќа ја напуштија средбата со градоначалникот на општина Киселавода и со министерот Филипче поради неисполнетото неисполнетото ветување дека оваа установа ќе биде дислоцирана најдоцна до 30 ноември. Денеска Филипче најави дека новата локација треба да биде со добри транспортни врски, но и со соодветен просторен капацитет за овие лица. Центарот ќе се пресели на некоја од приградските населби вон центарот на Скопје, изјави министерот Филипче на денешната пресконференција. Од вмро е пак велат дека две години црнила владеела во здравството. Овируваа дека немало инвестиции и проекти запрени биле изградбите на клиничките центри во Скопје и во Штип. Граѓаните немале прилика да се лекуваат во модерни здравствени центри. Нема бесплатно болничко лекување за сите како што ветуваше Заев пред изборите. Филипче предлог буџетот за 2019 го направи според својот список на желби обвинуваат од ДПМН. Откако СДСМ е на власт, не била набавена никаква опрема за јавните здравствени установи. Додаваат дека власта не успеала да ги распредели ниту парите кои ги имале за оваа година за нова опрема и одржување на старата. Ова се обвинувањата од ВМРО ДПМН е по денешната пресконференција на Министерот за Здравство. А сада сама најавува повеќе пари за достигнување на НАТО стандардите, поголеми плати и подобрување на животниот стандард на војниците и повеќе пари за опремување на армијата. Во 2019 година буџетот за одбраната ќе изнесува 135 милиони евра. Војниците на Арама, како и сите вработени во Министерството за одбрана, добиваат повисоки плати од 5%. 30 милиони евра се обезбедени за за опремување, за набавка на униформи, за дел од испораката на војнички чизми, подобра храна, резервни делови, обука и едукација на припадниците на армијата на Република Македонија. Подобиената покана Во 2019 година Македонија има историска шанса. Стануваме 30-та земја членка на НАТО алијансата. Тоа значи остварување на врвниот стратешки интерес. Тоа значи гаранција за нашата безбедност и неповредивост на границите. Но значи и повеќе странски инвестиции, достапност до нови знаења и технологии и секако повеќе пари до граѓаните. Дополнителна субвенција од 5 денари за килограм ќе добија производителите на ориз при предавање на арпата во фабриките за откуп. Оваа мерка во вторник ќе биде усвоена на владина седница, најави министерот за земјоделство. Во источниот регион се очекуваат 17.000 тони оризова арпа од кои досега се предадени само 3.000 тони. Целта е да го решиме проблемот да биде предадена оризовата арпа, да се раздвижи пазарот и да се зголеми откупната цена со дополнителна поддршка од државата. Нашиот предлог ќе биде 5 денари по килограм дополнителна субвенција за предананата оризова арпа која што мерка ќе важи до 31. март 2019. година и сметаме дека значена количина на производството на ориз, на оризовата арпа, која што во моментот не се предава во регистрираните е, е, капацитети со ова нова мерка на, на владата, која што би било усвоено во вторник. Ке направиме едно такво раздвижување, очекуваме меѓу 5 и 10 тони да бидат офатени со, ова, со ова дополнителна мерка, На вестите од Македонија ќе се вратиме нешто подоцна, одиме со најновите информации од светот во продолжение. Француската полиција употреби созавец и водени топови врз демонстрантите во Париз. Повторно се протестира поради изголемувањето на цените на горивото и поради незадоволството од работата на председателот Емануел Макрон. Неколку стотици демонстранти се собраа на познатата улица Шанзелизе каде полицијата ги спречи да тргнат кон Елисејската палата. Во Париз денеска почнаа нови протести поради зголемувањето на цените на горивата, кои демонстрантите во жолти и леци ги нарекуваат втор чин, поминато на делните демонстрации. Француската полиција употреби солзавец и водени топови врз демонстрантите во Париз за време на протестот, а француските власти распоредија 3000 припадници на безбедносните сили и мобилни тимови со хеликоптери во случај на ескалација на протестите или при на блокади на периферијата. Неколку стотици демонстранти се собра на познатата улица Шанзелизе, каде полицијата ги спречи да тргнат кон Елисејската палата, Дело демонстрантите ја пеја националната химна, а други носеа транспаренти «Макрон оставка» и «Макрон крадец». Предходно властите предупредија дека нема да дозволат на тоа место да се одржат протести и им предложија на незадоволните граѓани да се соберат околу Айфеловата кула, малку подалеко од центарот на градот. Тензиите ширум Франција се зголемуваат бидејќи на протестите минатиот викенд учествуваа повеќе од 250.000 луѓе. Францускиот министр за внатрешни работи Кристоф Кастанер повика на мир и најави остри полициски мерки во случај на немири. Аналитичарите сметаат дека повеќето демонстранти се незадоволни од работата на Макрон, кој го обвинуваат дека ги поддржува богатите, а ги занемарува проблемите на обичните луѓе. Макрон застана во одбрана на зголемување на цените на горивата, нагласувајќи дека таа мер е необходна со цел да се намали зависноста на Франција од фосилните горива, најавувајќи дека на почетокот на следната недела ќе представи нови планови за олеснување на енергетската транзиција. И во другите француски градови најавени се собери и блокади на наплатните рампи на собракиниците и во трговските зони. Основниот суд во Приштина денес им одреди 30-дневен притвор на тројца срби што вчера беа уапсени во Косовска Митровица поради наводна вмешаност во убиството на лидерот на Косовската граѓанска иницијатива СП... СДП Оливер Иванович. Притвор по барање на специјалниот суд на Косово им е одреден на Марко Рошич, Неделјко Спасоевич и Драгиша Маркович кои се подсомнеш дека се поврзани со убиството на Иванович. Тие својата одбрана ќе ја изнесат дополнително пред обвинител. Четвртиот Србин Саша Ќурчи Дончич, кој вчера исто така беше уапсен, треба да биде приведен во суд во Косовска Митровица, бидејќи не се товари за убиството на Иванович, туку за спречување на полицијата во извршување на службената должност. Иванович се сетјавате дека беше убиен на 15. јануари годинава пред седиштето на неговата партија во Косовска Митровица. Во продолжение уште неколку вести од светот, а еве како најава што ке гледате, Србија може да претрпи милионски штети поради блокираната трговија со Косово. Се споменува цифрата 22 милиони Мировната конференција за решение за косовското прашање овога предлага австрискиот канцелар Штрахе. Предутрешниот самит на Европската унија се очекува потврда за низиниот план за Брекзит. Тереза Мей денеска во Брисел се сретна со Јункер и со Туск. Над 90% од затоплувањето е предизвикано директно од човечка активност. Климатските промени се закана за економијата, но воедно ке ќе доведат и до уште поголеми трагедии како пожарите во Калифорнија кои донес до Момент однели вкупно од сум животи. Ова го покажува но владин извештај на соединетите Американски држави. Австрискиот вица канцелар Хайнс Кристиан Штрахе. Смета дека официјална Виена треба да предложи организирање мировна конференција за решавање на косовското прашање и повторно ја подржи идејата за размена на територии. На синокешната средба со представници на Србската заедница во Австрија, Штрах е оцени дека косовското прашање мора да се реши, бидејќи ги спречува и Белград и Приштина на патот кон ЕУ, а воедно и негативно влијае на стабилноста и мирот во регионот. Тоа изрази увереност дека иницијативата за размена на територии за која зборуваа српскиот претседател Александар Вучик и косовскиот претседател Хашим Тачи е единствен начин за конечно да се реши косовскиот Гордиев јазол. Србија може да претрпи штета од околу 22 милиони евра поради зголемувањето на царините на 100 100 на стоките кои се пласираат на косовските пазари, како и поради инсистирањето на приштинските власти на декларациите да пишува Република Косово, поради што трговијата е целосно блокирана, наведува Српски Блиц. Весникот наведува дека станува збор за груба пресметка на експертите, кои оценуваат дека доколку вака се продолжи, до крајот на годината извозот на стока од Србија во Косово би бил за одсто помал во однос на минатата година. Податоците на Стопанската комора на Србија покажуваат дека вкупниот промет на стоки со Косово во 2017 година изнесувал 464,1 милион евра. Ако блокадата на прометот со Косово продолжи до крајот на годината, а со оглед на падот на извозот за 5%, трговијата ќе изнесува само 420 милиони евра. Доколку се земе предвид дека секоја година прометот меѓу Србија и Косово се зголемува за околу 5% и оти се очекува дека до крајот на 2018 година ќе изнесува околу 500 милиони евра, загубите се многу поголеми, односно станува збор за најмалку 80 милиони евра на ведува Блиц. Британската премиерка Тереза Меј пристигна денеска во Брисел, каде ќе има средба со председателот на Европската комисија Жан-Клод Јунгер и председателот на Европскиот совет Доналд Туск пред утрешниот самит на ЕУ, на кој треба да биде потврден незиниот план за Брекзит. Премиерката ќе има разговори со водечките личности во ЕУ пред самитот на кој ќе се соберат членки на 28 држави, кои би требало да го потврдат нацрт договорот за Брекзит. Се очекува тие да потпишат и политичка декларација за односи меѓу ЕУ и Брит Според дипломатски извори, прашањето за Гибралтар, британската територија на југ во Шпанија, се уште останува нерешено. Шпанскиот премиер Педро Санчес рече дека поради спорот околу Гибралтар може да пропадне Европскиот самит за Брекзит. Климатските промени влијат на животната средина и ќе доведат до уште повеќе катастрофи како неодамнешните шумски пожари во Калифорнија, се вели во владин извештај на САД, јави ДПА. Пожарите во кои загинаа над 80 лица, како и други природни катастрофи како урагани, ќе стануваат се почести и покатастрофални во САД како резултат на климатските промени, се вели во четвртата национална оценка на климата, која се изработува на секои неколку години по барање на Конгресот. Во извештајот се вели дека климатските промени промени ќе влијаат и на земјоделството, производството и употребата на енергија, земните и водните ресурси, транспорт и човековото здравје и благосостојба во сад. Извештајот е изготвен од независни научници и вработени во 13 федерални агенции. Таму се нотира дека во изминатите неколку години се поставија нови рекорди кога се во прашање катастрофални природни катастрофи во сад, кои од 2015 година па му земјата ја чинат речиси 400 милијарди долари. Од 1900-та година просечните температури во САД се зголемиле за 1 Целзиусов степен, со оглед на тоа дека затоплувањето се случува главно во последните децении. Се очекува до крајот на векот просечните температури во земјата да се повисоки за меѓу 1,6 и 6,6 Целзиусови степени, во зависност од количината на гасови во атмосферата. На 80% тековното затоплување е предизвикано од човечка активност. Без емисии на гасови, природните сили, како што се промениле во соларната енергија, всушност би оладиле земјата, велат авторите на извештајот. Во продолжение, секако со мене во студиото ќе има и гостин, ќе зборуваме на една тема која што се надевам дека ќе го привлече вниманието, станува збор за информација од областа на културата, ќе имате неколку минути секако да се оттргнете од политиката. Најзначајниот изведувачки оркестар, односно ансамбл во областа на класичната музика во Република Македонија денеска го слави својот 74-ти роденден. Ве подсетуваме во продолжение на неколку значајни податоци од постоењето на македонската филхармонија. На денешен ден во 1944 година формиран е Оркестерот на Македонската филхармонија, веднаш по завршувањето на Втората светска војна и само 11 дена по ослободувањето на Скопје. На улица Крушовска број 27, во домот на композиторот Тодор Скаловски, се одржал првиот состанок на група музичари со цел да формираат симфониски оркестар неколку мина уметници наместо пушки, во раците земаат музички инструменти и прават револуциониран потек, го формираат првиот државен оркестар во Слободена Македонија. За време на своето постоење, овој оркестар повеќе пати бил преименуван и приклучуван кон други институции, Македонската опера и балет и Македонско радио. Во 1960 година, конечно да се оделува како самостојна музичка институција по катастрофалниот земјотрес во Скопје во 1963 година. Филхармонијата ја реализира турнијата што е од исклучително значење за солидарноста што му беше укажана на настанатиот град од народите ширум светот. По скромните почетоци следува 70-ниско постоење со незаборавни концертни мигови во друштво на најголемите творци и изведувачи, и домашни и странски. Цели 73 години по основањето, Македонската филхармонија Лани во мај го доби својот дом, судвете на успесите на институцијата. Новиот музички храм веќе не прокиснува, туку испишува нова историја на страниците на за најстарата национална музичка институција во земјава. Како што видовте всушност на улица Крушовска во Скопје почнува приказната на Македонската филхармонија, за среќа адресата е променета, за среќа променет и објектот кој што прокиснуваше, се откажуваа бројни концерти дури на врвни странски, но и домашни музичари поради временските услови, врнеше дури и внатре во салата, но сликата денес е многу поразлична година и половина чинам по отворањето на Македонската филхармонија, можеме да зборуваме и за новиот објект, и за достигнувањата до сега, меѓутоа и за роденденот. Еве нека е среќен роденденот од екипата на Едента до Македонската филхармонија. Вечерва ве оттргнавме од вашиот тим и од објектот каде што во овие моменти веќе нешто повеќе од половина час трае хуманитарниот концерт со кој што и помагате, меѓутоа и славите роденден. Нека е чистит роденден, дојдовте во студиото на Добре најдовме и поздрав до вашите гледачи. Какво е чувството кога еве можете да се пофалите со една многу поинаква слика од оние да речам несигурни денови на постоење кога воопшто не се ни знаеше дали ќе се одржи концертот доколку надвор врне, доколку од промаја се отворат вратите. Како млада генерација имаме таа чест да работиме на вистина во безпрекорни услови, во објект кој што ги носи сите своји елементи на еден оркестр, национална установа, која што симфониски оркестр функционирање со сите своји а, потреби. Се разбира, сме многу срекни да еве, ги прославуваме овие роден ден и да го продолжиме патот на предците како што кажавте и во прилогот, 11 дена само после ослободувањето на градот Скопје а uh, се собираат uh, истакнати 11 музичари и се договараат да формираат оркестар и се разбира тој процес продолжува. Огромна е честа и одговорност да се разбира да еве овие генерации го продолжиме тој вистински искрен пат. Поздрав до сите вработени, поздрав до сите пензионери, до сите раководни лица кои што имале чест да работат и се надевам јас како е ново раководство во филхармонијата која што делува 16 месеци, го продолжи тој успешен пат на ва успешна културна институција Вратно едни од моментите на кои што особено се гордеете се и неодамнешните гостувања во Казахстан, во Белгија, имавте значителни успеси во Шпанија, дури и нашите медиуми со гордост ги пренесува оние фотографии кои што и вие лично, меѓутоа и екипата на филхармонија, односно музичарите на филхармонија ги споделува од неколкуте градови каде што гостувавте. Ми споменавте дека се подготвувате во меѓувреме и за гостување во Кина. А, точно така, многу сум среќен што и како уметник, кој што сум од 2000 година вработен во Македонската филхармонија, да уметниците имаат конечна можност да на најрепрезентативен можен начин ја представат и државата, и културата, се разбира и институцијата, која што го заслужува тоа. А, се разбира со Камерниот оркестар во Казахстан имавме успешни настапи во Астана и Алмати. Во Астана настапивме како дел од денот на независност на Република Македонија и а, благодарение на амбасадорот Илија Псалтиров, кој што имаше целата логистичка поддршка а, во Казахстан, направивме на вистина успешни представувања, се разбира и во Алмати, со филхармонијата во а, во салата на филхармонијата, каде што направивме и конкретни соработки за идни представувања, за нивни представувања, представувања тука и се разбира и за целиот симфониски оркестар. Продолживме со концерт во Белград, со Емин Джијан, и фемикут и концертот кој што беше одржан тука во градскиот парк во Скопје истиот концерт беше пресликан во Белград и на моја огромна чест разбирам на сите вработени кои што го дадоа својот максимум за достојно представување на државата во Шпанија, во Сарагоса, во прекрасниот аудиториум Салата Моцарт, каде што на вистина се представивме во најдобро можно светло, каде што имавме успешни критики во тамошните медиуми и покрај Сарагоса настапивме во Хуеска градче до, до Сарагоса, каде што на вистина целиот симфониски оркестар настапи и еден голем апарат, на вистина еден сложен процес за а, организирање на таков проект и ги поздравувам сите кои што беа вклучени во организација на турнијата на Македонска филхармонија. Да, угостивте и некои, односно и пречекавте некои од најзначајните музичари на денешнината, изведувачи како а, првиот тромбонист, солистот на Нјуршката филхармонија, вредно вас ви беше особено драго, бидејќи вие лично и колега, нели, кога зборуваме за инструментите, професор на престижното училиште Джулијард, меѓутоа, морам да ве прашам, се преселивте во нов објект, имате гости кои што и во предходниот објект, односно оној објект кој што го користевте на заем во домот на армијата, ви доаѓа. Какви се впечатоците? Веројатно не стивнува задоволството после година и половина по преселбата во новата зграда? Значи, огромна е предноста во договарање и преговарање на целата програма за јас со продукцијата од Македонската филхармонија, во преговорањето на големи имиња, светски имиња, да застанат на сцена и солистички се разбира и диригентски имиња, сега во нов објект, а, голема е привилегијата и се разбира огромни, огромни се позитивни впечатоците на сите солисти што доаѓаат и ми представува голема чест бидејќи на вистина има со што да се пофалиме. А, точно така беше тромбонистот Алези од престижната Нјуршка. А, јас би рекол тоа беше празник за тромбонистите. Дојдоа од до целиот регион одржа и мастер класа и сметам дека еве сезоната која што следува Во, во се разбира и до декември и до јуни во целата сезона 18-19 година вистина имаме светски музички имиња 29 ноември имаме A, концерт, филмска музика, 6. декември имаме концерт со големиот Данијел Милершот на виолончело, а на 12. декември доаѓа еден од светските виолинисти Вадим Репин, а, кој што ќе почести публиката со концертот Прокофија број 2. И сметам дека а, публиката има одлични одлични а, можности да, да, да присуствува во еден прекрасен овек со прекрасна музика и со прекрасни креативни решенија. Следуваат новогодишните и божиќните празници, секако класичната музика, некако, баре мене ми е асоциација, може би поради преубавата Виена, може би ми е асоциација токму за овие празници, Веќе се подготвувате, предпоставувам? Да, се подготвуваме. На вистина декември ќе биде многу плоден за македонската филхармонија. После 12-ти, кој што го спомена в концертот, имаме 17-ти декември концерт за Телеком со Симон Трпчевски. 20-ти декември имаме детски концерт, Дизни, кој што има проекција на а Дизни продукцијата се разбира со копирациите сите ноти се набавени се разбира и со проекциите кои што ќе бидат прикажувани од Дизни и 24-тиот новогодишниот концерт кој што а, биде како на припрема за патувањето во Кина со седум градови во Кина 14 дена Македонската филхармонија во цел полн состав ке настапи во во седум градови во Кина. Освен едукативните концерти кои што ги продолжувате за немладите, односно за децата, секако сцената им ја препуштате и на младите. Пример за тоа беше тоа што а, новото и пијано му го одстапивте да го промовира на 16 годишниот. Навистина чудо од да Мустафа става оглу кој што навистина воодушевува. Точно така, на еден символичен начин дека тоа концертно пијано кое што беше донирано од нашиот генерален спонзор Штрабак во вредност од 160.000 евра да предстои за изведба на и креација на големи имиња се разбие и од на најмладата генерација па а, понатаму и тоа е огромна чест што е и на Арда му ја дадовме како млад а, вистински уметник кој што е вине а uh, овој период ја доби 13-та но, награда. Не можеме да не ги споменеме и хуманитарните акции бидејќи токму вечерва на денот кога го славите роденденот, uh, всушност е хуманитарниот концерт за Цаци, освен билетите, односно сумата која што ќе се собере од билетите ќе биде донирана, донирате и лично како институција средства. Да. Колку се посветувате и во uh, оваа значи, насок? Uh, на последна седница uh, на управен одбор донесовме одлука и 20.000 денари се донираат за uh, Цаци се разби и а, билетите кои што ќе бидат распродадени од овој концерт хуманитарен на кој што ќе настапат успешни виртуози на саксофон и кларинет а, се разбира Нино Димов неговиот татко Стојан Димов и гости а така што сметам дека тие средства се надевам дека за ке бидат потребни за здравјето и ќе има ќе конечно ќе биде во одлична состојба а, а, Светлана да. која што ќе има Da, таа да, таа треба да замине на лекување. Ги повикувам и приватни лица и други институции да помогнат во оваа хуманитарна акција. Така. не можеме да не позборуваме и за тоа дека председателот на управниот одбор Бранка Костич Маркович Деновиве беше разрешена од својата функција. Што точно се случуваше еве да појасниме. Да, да, во понеделникот беше разрешена од страна на Министерот за култура господинот Асаф Адеми. А, имаше еве денес во неколку портали а одредени изјаснувања на господјата Вранка Костик и сметам дека а, голем дел од тие искази се неточни и а, се квалификувани како а, лаги клевети против институцијата се разбира и размене лично а, сметам дека таа одлука сепак ја носи министерот за култура кој што беше во тек со целиот проблем кој што беше настанат со управниот одбор и госпоѓето Костич одлични цели ја блокираше работата на институцијата а чекавме а, да се усвои систематизација која што јас ја предлагам како директор по закон а, и која што скоро два месеци не беше усвојувана и за тоа имаше огромна катастрофа ке беше да 19 работни места пропаднија и сметам дека е, одлуката на министерот кој што ги очигледно ги зема во предвид сите факти и аргументи, сметам дека ни, ниту една институција не смене да биде заложник на било каков личен интерес, а личниот интерес беше нејзино вработување во Македонската филкармонија. Я сметав како директор да не може, не етички да председател на управен одбор креира работно место и да а се вработи во истата институција и од таму настанаа големите проблеми за кои што нормално беше информирано надлежното Министерство за култура. Виктор, вие во јавноста важите и за чу... споменавте дека од 2000 тата година сте во Филхармонија. Добро сте познат на јавноста како бунтовник кој што многу гласно зборуваше за правата на музичарите и за третманот на музичарите и за статусот кој што тие го имаат во нашата земја. Каква е поддршката која што во момента во Филхармонија ја има од државата и каква е соработката со останатите културни институции? А, значи, аз лично како директор се разбира како тим кој што работиме во Македонската филхармонија сум презадоволен од односот на министерството се разбира со а, министерот господинот Асаф Адем имаме одлична соработка има поддршка од највисокот од владата од премиерот господин Зоран Заев и сметам дека а, со самиот факт што оваа година добивме 40% зголемување на средствата за годишната програма, со што пресликано е во светски имиња кои што имаат можност да настапат на сцената на Македонската филхармонија, се разбира и со поддршката на целиот тим во кабинетот на министерот и што е за мене најбитната работа да ја имам поддршката од вработените за кои нормално заедно сме се бореле предходниот период да имаме наистина еден висок статус во обштеството и мислам дека со голем, голем број на потези владата и Министерството за култура дава назначење на, на уметниците и сметам дека тоа е од голема важност. Исто така, ќе нагласам дека сум презадоволен од целиот тек и од поддршката на приватниот сектор, од спонзорите кои што на вистина во огромен број даваат помош, донации, спонзорства за националната институција Македонска филармонија. Ви благодарам Виктор Илиевски, директорот на Македонската филхармонија во живо во дневникот на идента во со негово гостување по повод 74. Од роден ден на институцијата која што конечно пред година и половина го доби и својот нов објект, односно својот нов дом. Јас ке ви се заблагодарам и за вниманието и за довербата. Овде завршува Централното информативно издание на идента вечерните се вести се во 20.30. Довидување до тоа. Thank